Добар ден и убав ден, драги наши гледачи на канал 5 телевизија и нашата емисија Гответе со Дракче. И денеска сме на своето место и денеска во точното време ќе подготвуваме ручек заедно со вас. Знам дека многумина едве чекате, многу пати ме прашувате и за рецептите, ги пишувам и по полнок и пред полнок и кога ќе видам дека се оставени пораки во месенџер, многу ме радува кога вие ќе ги покажете вашите сготвени дома, во вашите домови, во вашиот амбиент и тоа навистина е убаво. И денеска ќе готвиме заедно со многу позитивна енергија, заедно со мојот гостин во нашата емисија за денеска. Да си ги поздравиме нашите пријатели од Стокомак. Имаме и нови производи и намирници овде во нашата кујна. И ова, и наредната, и другите емисии кои следуваат, исто така ќе готвиме со новите производи од Стокомак. Се надевам дека и вие, драги мои, пазарите од Стокомак и си ги взимате намирниците кои што вам ви се потребни за вашиот ручек, доручек или вечера, а може би и за десерт. Ама знам дека има и нови десерти готови направени во Стокомак. Подоцна малку ќе заблажиме со нивните производи, но да си ги поздравиме и нашите пријатели од ПК Беско. Поздрав за ПК Беско, за нивните сувоместнати производи, надалеку прочуени. Рековме кој и да одберете од оваа палета на производи, нема да погрешите, само е до вкусот, кој каков вкус има. И се разбира майонезот со македонско потекло. И да ја заблагодариме за подарокот на нашите гости во кујната, односно во нашата емисија Гответе со Дракче. Е, денеска, драги наши, ќе готвиме нешто посебно. Бидејќи мојот гостин ја пренел ова убава рецепта на повеќе места, па си ја присвоили и рекле дека ова ќе биде мусака на босански начин, но не таа е мусака, по македонски начин, и тоа од мајката на нашиот драг гостин, рецепт од мама. Инаку гостинот ни е добро познат во јавноста, професор по вокација, автор, драматург и уште многу-многу професии има. Ако почнам да кажувам, ќе мислите дека ви доаѓам од струшките вечери на поезијата. Но затоа, за да биде интересно и убаво, јас си го повикувам нашиот гостин за денеска, господинот Трајче Коцарв. Добре ми дојде. Добро ве најдов. Те изнајавив вака или како се вика, со сите нишани? Да, да, да. Погрешив ли нешто? Погрешив ли нешто? Дај Боже да не експлодираме додека трае емисијата. Кога некој нели ќе рече дека е бомбастично, најаве, значи има и реакција на тоа. Но ајде ти ќе забравиме бомбастичност. Така. Рече овој рецепт на твојата мајка. Така? Да. Јас, знаеш што ќе направам? Сега ќе ја поместам даската овде. Добро. Тебе ќе ти дадам задача. Добро. За да ги исечкаш колбасите, додека ги сечкаш, ние ги муабетиме, а јас да ги местам компири. Тоа е. Јас цел живот кога нешто подготвувам и јадам. Се надевам дека ќе остана доволно колбаси за манџата. Добро. Еве јас ќе ги редам овде компирчињата, така? Во нашето огноотпорен сад. Прво требат компирчињата да бидат наредени, најдолу. После нив треба да бидат колбасите, па на крајот јајцата. Така, интересно е ова, за прв пат еве ваква мусака. Јас мислам дека ваква мусака никој до сега нема направено. И затоа си давам за право да кажам дека тоа мусаката на мајка ми. Од причина што јас бев дете кога таа ја правеше, а ја правеше секојаш кога бевме многу гладни, поготово имаше во Штип и се уште има градски базен, и кога се враќав од градскиот базен, единствена желба ми беше да се вратам дома да јадам. Нели, да. И мајка ми знаеше дека доаѓа некој на кој што единствена желба во животот му е да јаде, и правеше манџа како што сакав. Ова е манџа како што сакаме. Так. И е манџа како што очекуваме нашата мајка да ни ја направи и да не пречека со неа. Не пречека. Јас во изминатите емисии исто така споделив еден рецепт од мојата мајка и многу си се радувам, нели, кога ќе си ги споменуваме. Веќе ги подредив, ставив масло, ставив сол. Сега може да се стават тие. Можам да ги местам, тебе ќе ти дадам нова задача. А, јајцата да ги направам. Така. Да. Ножето не ни стигна навремено, но колку можеме толку. Како... Иначе има такви, јас специјални, јас и постојано велам дома, такви ножиња за правење за јајца, бидејќи, види, во последно време, во овај, кога се подготува некој мезе,
варените јајца како да се изоставени. А јас се сеќавам на времето кога татко ми ќе ме земеше за рака и ќе ме однесеше во некој од тие мејаните во што. Така? Имаше еден фрижидер голем и во фрижидерот се гледаше долу беа сите алкохолни пијалоци. Така? А горе на горната страна, на горната овај како се вика, страна на фрижидерот имаше едно чинивче со варени јајца внатре. Со варени јајца, па и носели ти на пазар така, да, варени. И ти порачуваше на ракија и си порачуваше едно варено јајце. И тој си го крши вареното јајце, пиеш ракија и варено јајце. Но сега, овие кетерингот заборава на варените јајца, заборава на таа традиција, која што само по себе е света, и си ја носиме со нас, подсекајки се на нашите првични излегувања со таткото на утрина, него во кафеана. Во Мејана. Во Мејана. Така беше толку интересно тоа. Јас се уште се секевам, кога татко ми ќе ме фатеше за рака, за да не ме остави да ме чуват комшиите. Така? Тој ќе дојаш со мене, ама многу ми беше поубаво наместо кај соседите, да си видам во кафеана и да посматрам и пред се да наблюдувам кој шо пие, кој како јаде, кој како се мезе. Еве, новото време си носи нови овај моменти, кои што понекогаш и муштетат на традиционалното. Јас постојано велам, кога кидам некаде и барам, што е по вас, кај вас традиционално јадење? Тоа, тоа ми го дајте. Тоа дајте ми да го. Што е кај вас традиционално за пијалок? Тоа ми го дајте. Тоа. И така секој се наоѓам во ситуација да бидам, да бидам изненаден од нешто, од некој квалитет, од некој вкус, кој што до тогаш не сум го вкусил. Или не сум имал можност, нели? Кога ќе дојат, постојано викам, кога ќе дојат во Штип, дајте и на гостите пастрамајли. И додека бев како уредник на Штипско културно лето и како директор на театарот и уметнички директор, кога ќе ме дојдеа гости, јас цело време ги носев на пастрамајли. И сите ми велеа, а, ги носиш на најефтиното мезе, за да бидеш со помалку пари да помеш. Не, тоа е нашата одлика. Значи, во Штип, се препознава. Дојдеш, да, да. По тоа се препознава. Ако не каснеш пастрамајлија, нема зашто. И постојано си така да ти да ви кажам дека тоа се карактеристични моменти и во кулинарството. Колку струшно ова го направи, не, не, не. Е, така треба. Така, сум правил. Браво. Постојано дома. Така. Видите, јас секој што сум сакал и мислам дека многу мои пријатели, писатели, актери се фалат дека дома готват. Така. И дека сушност во готвењето се многу подобри од домакинките. И овај, така веќе сега не сакам да бидам овај како се вика да заземам страна, но од друга страна сметам дека готвењето е творечка работа. Уметност, но и со љубов. Чиста уметност, се нешто со треба многу љубов. Да. Јас велам дури и кај нас кај писателите има писатели кои што пишуваат со љубов, има писатели кои што пишуваат со кантарче. Така ли? Да. Секој зборче си го изберат на кантарчето и затоа му барат, ако не добијат пари, бидејќи нас нема пазарна вредност пишувањето, треба да добијат некоја наградичка. Трајче, кога зборуваш за творештвото, јас сега прво јавно да те пофалам за представата која што на драгите колеги Игор и Оле ја играат веќе во театар. Веселинови, имав чест да ги гледам, со задоволство ги гледав. Ја воодушевија публиката во градот Делчево, каде што јас потекнувам и таму бев. Веќе ќе гостуваат и во другите градови во Македонија. Како настана Веселинови? На едно место прочитав еден од светските учени луѓе, вели дека, поготово, ајде, тоа е да речеме, нека биде Марк Твен, вика, не постои огледало во кое што ќе се огледаат сите институции на система. Значи, јас сакав да направам едно огледало во кое што ќе се огледаат сите моменти на брачното живење. Добро. И наеднаш во тоа огледало барав или места, го местам да се видат Веселинови, кои што имат многу индикативно име. Да. Значи, тие се Веселинови. Веселко се вика мажот, а Весела се вика жената. Жената. Значи, што римјаните рекле номен ест омен, што значи дека името е го покажува одличие. Значи, дали тие Веселинови сушно се весели? Се весели, така. Дали Веселко е весел, дали Весела е весела? Кога ќе го погледнете во огледалото, ќе видите дека има и покрај аверс, аверсот има и реверс. Так. Тој реверс на некој начин може да отсликува да темната страна на месечината, она што не е за гледање.
Но писателот, кога пишува, тој се ослободува од својата интима, па дури ги ослободува од интимата и неговите ликови. Точно. Во кој што најмногу тој се препознава. Велат дека во драматургијата, кога писателот ќе почне да ги гради ликовите, тој треба интимно да се поврзе со нив. Моето интимно поврзување со Веселинови ја дојде до представата Веселинови, до Весо, Веселко и Весела всушност. И пазите сега, Весело и Веселко се, например, и тоа представа Веселинови е представа за одишка, но и за тешка воздишка. Верувајте ме дека се почувствував дека Веселинови ги гледаме во секој двор, во секој дом. Така, така? Јас мислам. Природно. Да, и многу луѓе со кои што контактирав и кои што после представата со кој се најдов во разговор, ми рекоа, абе ова како да си го прецртал од нашето секојдневие. Тоа така. И па, видете, на времето кога е напишал Чернодрински Македонска крвава сватба, тој не рекол дека е писател, туку рекол дека е хроничар. Што така? Значи тоа? Па вика, ја препишав стварноста. Е, колку можеме сега да навлеземе ние, како овие што прават од озгора со овај сателитите, да влегуваме во домот и во интимата на Веселинови и си даваме за право да ги разоткриеме малку, може би, кога Веселинови во права смислови биле стварни, били се налутили. Ке рече некој, зошто ме ставаш во таква ситуација и дозволуваш да му кажам на мојот Веселко и она што не треба да го слушне јавноста. Но јавноста треба да влезе во интимата на нивното живење. Многу убаво, честитки реков и за тебе, честитки за актерите, толку се даваат на сцената, толку е тоа природно, како реков, како да го сликува секое семејство. И навистина јас сум воодушевена и се надевам дека и оние градови во кои што сега се најавуваат дека ќе гостуваат, треба да отидат и едноставно да се видат самите на сцена. Ние така, сме Веселинови така, дома. Така, така. Ние сме Веселинови во театар. Да, да. Значи, многу ме радува и јас ги поздравувам и Игор и Оле. Навистина се прекрасни. Одиме сега во Рерна. Така? Да. Ајде. Одиме во Рерна. Дали Рерната ќе биде на наша страна? Да, ако биде на наша не страна, ќе можеме да каснеме. Ако не, ќе си купиме бурек. Така ли? Ојка, ако не, ќе си купиме бурек. Значи, секоја чест реков за тоа. Ме радува. И дај Боже да и идните проекти бидат исто така, навистина, убави. Па ја мислам, ако можеше Рамбо да има 7-8 продолжение, Веселинови, сигурно ќе има барем уш едно. Сигурно, ќе има. Јас постојано дома, кога ќе почнеме да се вака да разговараме. Размислуше да ги вработиме и на мојата жена, да викам Веселка Веселинова, да. Во следнава епизода. Веселко и Весела да ги вработиме во странство. А тие можат? А Веселко рече... Не, оне што ни се случува во Македонија. Има толку интересна ситуација, како што одминува времето од моментот кога ја напиша Веселинови, кога поставивме на сцената. Јас се велам на мојата жена и дома кога го разговараме, викам, а бова е Веселинови како некоја магнетна енергија так. И се повеќе и повеќе ме привлекуваат некои сентенции, отисмислам дека секоја во диалогот има многу сентенции и ме привлекува секоја сцена. Например, кога Веселинови ние имаше, нели, Мисирков рече за македонските работи однапред, но ние викаме за македонските работи отпосле. И се во тие отпосле работи се и појавува еден тест. Така. И доаѓа Весела и му вика на Веселко, вика, знаеше дека како отишол Александар на мојата прва пријателка во странство? Вика, немам појма. Е, откако го решил тестот, ма за македонските работи отпосле. Е, како го решил? Со одлично. Со одлично, значи, ама отпосле одлично. И тоа го на, и тоа му дала за право виза да оди во странство. Вика, па што тест е тоа? Еве, ќе ти ги поставам прашањата, па ти ако одговориш, значи вика си подготвен. Пази, Веселки ги одговара прашањата, а Весело му вика, одговоривте се одлично. Па ти си толку национално свесен, што си подготвен да излезеш со државата. Да излезеш комплетно, комплетно да се изселиш. Тоа, пази, да. Таква е една трагична вистина. Точно. Поготово, Веселинови се базира врз звукот на камбаните. Кога реков на едно место напишав една песна и ми селот не вика, заре тоа така? Да, јас знам уште од малечок камбаните означуваа и раѓење, означуваа и смрт. И радост, но не означуваа смрт воопшто, него смрт на маж и смрт на жена. И ние се што правевме, ги слушавме камбаните. Аха, камбаните чука два пати, умрела жена. Камбаните чука три пати,
умрел маж, камбаните чука, значи некој се венчава. Или за празник, за литургија. Па еве, видите, ние не ги вадиме јајцата од джепот и не се крчкаме еден со друг, се вика крчкање, не знам сега да не е тоа некој термин кој што го употребуваме локално, но еве јас ќе го употребам. Додека не ги слушнеме камбаните кои ни најавуваат дека Христос воскреснал. Добро, тоа е за празникот точно, мора така да се случи. Значи, камбаните кај нас и тие веселко и весело викат, знаеш ли дека, овика, ги слушаш ли, ја слушаш ли песната што доаѓа од надвор? Не. Зашто во нашата куќа се слушат само откако децата отидува камбани. Замислете колку тажна ситуација. И на крајот ти вика, абе ние сме во многу тешка финансиска состојба. Имаме ли деца во странство? Оно ми вика, како не те срам да прашуваш? Па сигурно дека имаме. А можеме ли додека излеземе од оваа финансиска криза да отидеме кај децата? Оно ми вика, не. А зошто? Па затоа како што се прави нашата влада, така и тие се прават Енглези. Што значи тоа? Не го слушаат народот. Не го слушаат народот. Како тие што не ги слушаат родителите и маката ниве. Пак ќе кажам многу убаво, осмислено, многу убаво изведено на терен, пак ќе ги пофалам актерите и барам продолжување на Веселинов. Тебе те задолжувам да смислиш, да обмислиш и да слушаме и камбаните, но и музика весела. Да ви кажам една работа. Оро да гледаме на крајот. Знаете ли како ги пишувам Веселинов? Ќе напишам скетчот и ќе прочитам на моите жена и на синот и ако му речат не е добро, ја знам дека да одам напред. Така ли? Дека ќе биде на сцената. Тие секогаш се скептични, а многу ми треба. Јас на сите велам, ако си направил позиција, направи опозиција да биде 100 пати подобро таа твоја тимска работа позиција. Опозицијата е страшна работа. И многу сакам кога ќе дојде некој рече ова не ти е добро. Многу ми е страв кога ќе ми рече ова ти е добро, ова е одлично, зошто ме разоружува, ми го спуштува гардот. Е во тај момент кога ќе го спушташ гардот, добиваш директен удар и тој удар те уништува. Така сите велат. Затоа ти велам јас пак барам продолжување, нема да седиш мирен. Дај Боже. Бидејќи имаш заслуга за представата и за целата твоја работа, јас ќе те послужам со ванилици. Ова е производ кој што не е нов, но ние го имаме сега тука. Не сакаа нашите пријатели од Стокомак да не мачат, да правиме ванилици, па ни подготвија сами, вака одат во пакување. И еве заблажи се. Мирисот на моето детство. Така нели како ги велевме бабинските колачи така. Замислете викам на мојата жена викам го нема мирисот на ванилиците. Така. Го нема мирисот на ванилиците и тоа мајка ми беше работничка и таа сакаше нешто на брзина да ни направи. И тоа што имала дома. Ние сите. И тоа што имаше дома и најбрзо и беа ванилиците. И кога ги посипа со овој шекерот, таков еден мирис, опоен, омаен мирис. И затоа што ги чекаме со нетрпение. Да дзирнеме, докаде, ајде, дзиркај, рецептот е твој. Рецептот е крчка. Да, се крчка. Се крчка. Додека ако причината горе не добијат малку потемна боја, значи нема да ги вадиме, оти, видите, можат тие и да ни послужат понекогаш најш луѓето кои сакале нарочно да качат температура за да избегнат едни обврски, јадене варен компири. Нема да јадеме, бидејќи ние немаме такви моменти. Добро. И... значи така. Иначе да ви кажеме на работа како ги избрав овај Оле и Игор да бидат. Се трансформираат. Има еден режисер, посебно. Секош треба, ако не може да се научиме од нашето искуство, од нашето минато време, се учиме од искуството на другите. И затоа треба секош се почитуваат тие луѓе што се постари и што предходно постигнале успех. Може да замислите на Ноли, на српскиот, како се вика, тенисер, не, на Джокович е Иванишевич тренер. Значи, овој беше пред него и има по-големо искуство и најнаш сега тој му е тренер. А замисли ние се она што може да биде наш тренер, уништуваме. Постојано сме на почеток. Постојано треба да почне кај нас. Некако егото ни е голема. Ја мислам дека тука е во прашање во егото. И затоа ја го почитувам тој еден режисер, голем руски, кој вели, ако сакам да постигнам успех во кино уметноста, јас не земам познати актери. Зошто не земам познати актери? Затоа што тие доаѓаат со јорганче и со чергиче. Значи, колку ми е нивното чергиче, толку ги испржуваат нозите, а јас барам повише. Ако ќе земам актери кои што не се познати, тие дават се од себе и чергичето јас го тргам. Јас го продолжувам исто и со јорганчето. Овие и Игор и Олето направија убава представа, јас мислам затоа што не глумат.
Единствена работа која што треба да ја знаат сите актери е да не глумат. Бидејќи, јас ќе речам вака, сите ќе кажат, абе, театарот дали е овај што и животот? Не. Театарот не е што и животот, но театарот црпи од животот, многу идеи и информации и ги приточува на свој начин. Е, затоа се тие добри и ја мислам да ќе бидат уште по-добри во текот на тамошното за, наше. Зависи дружбе. Од тебе што функција на веселото семејство, каква веселост ќе му дадеш. Ајде сега да го побараме рецептот на денот, односно штавчето на дракче, да видиме што се нам ни беше потребно за овој денешен рецепт. Што се нам ни беше потребно за оваа музика, што некој си ја присвоил, нарекол босанска музика и така ќе ја паметат нашите гледачи. 1,5 килограм компири. Можете да ставите колку сакате, зависно од членовите дома. 6 домашни колбаси, 8 варени јајца, малку масло за јадење, сол и зачини по вкус. Ја ставив сол, ставив малку оригано, малку сув зачин од нашиот покровител, кучерек, кој што навистина му дава една посебна убавина на јадењето. Трајче е време да зирнеме, а јас ти ги подготвив овде и ракавичките. Овде ќе треба да го поставиме. Добро е што со ракавици ќе го извадам овот и после ова јадење си јадеш прстите. Јас морам вака, тоа личи на тебе, драматуршки. Чекај сега малку да отвориме паријата да излезе, за да не направиме добро, белја. Да. Можеш да си полека. Чекай полека. Ти се погоди. Ти се погоди. Ова е сега направено тука. Нешто. Така. Или ќе не фали сопругата, или ќе не куди. Да, не. Вака ли? Ќе не фали. Вика, дракче, ич да не се грижиш, трајче дома добро го спрема. Еве сега, со моја асистенција, мислам дека успеавме да направиме таа мусака од твојата мама, како се викаше мама? Данче, Данице. Данче, да. Данице, како мојата свекарма. Да. Значи, ете две мајки. Да, види, таа открива, таа го најавува денот. Значи, сега со неа најавуваме овој прекрасен ручек. Така. Сметам дека овој толку брзо се подготува, а толку вкусен, така што има два елементи, две компоненти што го прават привлечен. А тоа е брзото подготвување и вкусот. Колку вака примамливо. Примамливо. Поготово. А може да се стави вака, се зависи. Може некој, например, ако сака, може јајца да става до згоре. Може и павлака, може јајца, може и може кашкавал да става до згоре, за да ги покрие компирите. Но ние по традиција, традиционално... Реко ми, она што се има дома. Да, што се има дома и традиционално си го правевме тоа. И мислам дека ова е ушло многу одамна, така да може да кажеме дека е... Овај и ефтина храна, а вкусна. Многу е топло за да можеме да пробаме, ќе чекаме оставаме, да на, да на се олади. Што ќе дојдат после нас, сигурно ќе има некој што ќе дојде после нас па да се проба. На крај, бидејќи во нашата емисија Пека Беско дава подарок за нашите гледачи. Јас за нашите гледачи се извинувам за нашите гости. Повели, ова е подарокот од Пека Беско за тебе. А, ви благодарам. За се што одвој од своето време да ни дојдеш во нашата емисија, да ни кажеш ете и за твоето творештво, за љубовта кон пишаниот збор. Да ви кажам точно така. Од кога пишуваш? Па многу одамна. Јас веќе кога пред некој известно време зборувавме, ајде да не кажам колку години имам, ти постојано како жените веќе ние мажите. Кажуваме да ги криеме годините. Поготово кога имаш коса. Така ли? Сигурно ги криеш годините. Но веќе 35 години како пишувам и мислам дека се најдов таму. Имав моменти кога се барав. Ама може би се најдов таму бидејќи уште од малецок имаше некои нешта кои што ме наведуваа да се да тргнам по тој пат, мада сакав прво да бидам актер, после да бидам спортист и така натаму. И на крајот гледаш дека има нешто судбинско, нешто што би рекол Блаже се вплело од века. Е така, многу и не ти дозволува. И не ти дозволува да одеш по сопствениот пат, но го полни по кој што треба. Уште ова ќе ви го кажам. Так. Уметноста е жива материја. Таа наоги луѓе преко кои ќе се отелотворува. Колку и да и бегаш, ќе те фати. Незината мрежа е огромна. Огромна. И те стега до моментот дека не го извлече од тебе оно што неизи е потребно. Многу убаво го кажа, толку убаво и префинето, толку вистинско и на вистина ти благодарам. Ми преостане уште едно само не кажав, дека нашиот господин Трајче,
Коцаров е татко на нашиот драг колега Миро Коцаров. Јас искрено го поздравувам, тој сигурно не следи и рече драг, че ако погледнеш и видиш некој човек со кого многу личам, тој е татко. Ви благодарам уште еднаш. Ете тука сме пред самиот крај, драги наши пријатели, на ова наша емисија Гответе со Драгче. Ни бидна му саката многу е убава. Се надевам моите драги колеги ќе се симнат за да ручаме сите заедно овде, заедно во нашата кујна, а вие сгответе дома. Ручете со вашите најсакани или со оние кои што ги љубите. Ако се подалеку, наздравете за нивно здравје. Ве сакам и се гледаме со новиот рецепт.